Наместо да ги награди директорите кои посветено работат во интерес на граѓаните, власта ги казнува за да ги задоволи амбициите на коалицијските партнери. По разрешувањето на директорот на пазарниот инспекторат Стојко Пауновски, кој беше сменет од функцијата, откако одби да вработи 35 рамковни административци. Следнаната 5 најверојатно ќе биде директорката на Државниот инспекторат за животна средина Ана Петровска. Како што пренесуваат дел од медиумите, се очекува на денешната владина седница да падне одлуката Петровска да биде тргната од челната функција во инспекторатот по барање на матичната партија Дом. Петровска не ја отфрли можноста да биде разрешена, но сепак остави последната одлука да ја каже владата. Ова е едно прашање за кое што јас сега во овој момент не би сакала да коментирам, бидејќи денеска владата ќе одржи седница. Доколку таква точка се стави на дневен ред, веројатно тоа е тоа. Меѓутоа, во овој момент пред владата да донесе било каква одлука, јас би се воздржала од коментар. Од владата пак велат дека кадровските решенија се дел од меѓукоалицијските договори, а токму оваа позиција во инспекторатот била во надлежност на партијата Дом. Во јавноста се погласно се зборува дека позади евентуалното разрешување на Петровска се кријат внатрепартиски превирања во Дом и несогласувања со лидерката на партијата Маја Морачанин. Внатрепартиските превирања во Дом испливаа на површина кон средината на мај годинава, кога токму Ана Петровска и тогашниот пратеник Мирослав Богдановски останаа без партиските функции. На тогашната седница на Централниот одбор со мнозинство гласови им беше изгласана недоверба, со што Петровска и Богдановски ги изгубија позициите подпредседатели и членови на извршниот одбор. Како причина од партијата тогаш наведоа дека Петровска и Богдановски покренале нелегитимна иницијатива за одржување на вонреден партиски конгрес. Подоцна пратеникот Мирослав Богдановски најави дека ќе дејствува како независен, а кон крајот на јуни поднесе оставка во парламентот.